Добро ви вечер. И оваа сабота сме со вас во точно 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Дами и господа, добре ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва имате нова можност да станете добитник на нашата седумка, која што изнесува над 11 милиони 800 илјади денари. Тука ни е Џокер премијата, која во овој период изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија, и да не ја заборавиме можноста на дупли суми, освојувањето на удвоени суми на добивки, доколку го извлечеме црвеното топче. Па можеме да започнеме со ова вечерашно лото издание. Најнапред да ги поздравиме овие три прекрасни дами кои што се наоѓаат од мојата десна страна. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Добро вечер се разбира и до претседателот вечера, госпоѓа Елизабета Лофтич Миколец. Бети, дали можеме да започнеме? Да, Маријана, добро вечер на сите гледачи. Како и секогаш, и вечерва се погриживме за регуларноста на ова 20-то коло. Сѐ е во ред, извлекувањето може да започне, на сите им посакуваме многу среќа. Така, ви благодарам многу, ве оставам одблизу да ги проследите двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. А ние во продолжение гледаме што? Џингл. И можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 20-то коло по ред е 2 милиони 993 130 денари. Има одиграно 99 771 Лото 7 комбинација. Фондот на добивки е 1 милион 496 565 денари и добро знаете дека нашата седумка вечерва изнесува над 11 милиони 800 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Драги играчи, ви посакувам навистина многу среќа. Ајде, започнуваме. Да видиме кој ќе биде вечерашниот прв лото број. Како ќе го стартуваме ова 20-то коло по ред? За почеток запишете го бројот 35. Првиот лото број е бројот 35. На ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 25. Заокружете го бројот 25, 35 па 25, тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. Потсетувам уште еднаш, вечерва нашата седумка изнесува над 11 милиони 800 илјади денари. Да видиме за какви сѐ добивки ќе славиме оваа вечер. На ред е четвртиот број, заокружете го бројот 30. Го извлековме бројот 30. Веќе имаме добивки со четири погодоци, над 20 добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми на добивки. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 22. Петиот извлечен број за вечерва е бројот 22 и овој број ни донесе за сега три петки и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со следниот број. Заокружете го бројот 12. Се зголемија добивките со пет и со четири погодоци. Како што можете да видите, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Ова е последниот број за ова вечерашно коло. Тоа е бројот 16 и да видиме што ќе ни донесе овој број. Немаме, за жал, добивка со шест погодоци, но имаме многу петки и многу добивки со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 35, 25, 29, 30, 22, 12 и бројот 16. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 12, 16, 22, 25, 29, 30 и бројот 35. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, за жал, немаме добивка со седум, ниту пак со шест погодоци, но погледнати имаме 57 петки со вредност од 10.054 денари. Честитки, а со четири погодоци имаме 1168 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло играме за седумка вредна над 12 милиони денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, добри петки би кажала. Секако, многу добивки со четири погодоци. Останува во некоја следна прилика да се надеваме на некоја поголема добивка. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Драги мои, знаете дека ни претстои можеби најубавиот период од годината. Со доаѓањето на пролетта се отвора и сезоната на венчавки, а и самиот тој период не потсетува на дарување инстант лозови, дарување Среќа Плюс. Е, токму трендот на дарување Среќа Плюс не води на најновото издание на сајмот за венчавки, каде што традиционално Државна лотарија е дел од самиот настан. Па бидете и вие дел од прекрасната атмосфера која што владее овој викенд во хотелот Александар Палас и не заборавајте да ги изненадите идните младенци со можност за добивка, можност за Среќа Плюс. Подарете инстант лозови, бидете оригинални и токму во овие специјално дизајнирани коверти. Еве, можете да ги погледнете и одблизу, а ние во минутите кои што следуваат ви пренесуваме токму дел од атмосферата од вчерашното отворање на најновото издание на сајмот за венчавки, па ајде да го погледнеме самиот прилог. Така, во среќни мигови подарете Среќа Плюс, подарете можност за фантастични добивки токму од нашите инстанти. А сега продолжуваме со втората игра Џокер. Останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено за Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 20-то коло е 443.610 денари. Фондот на добивки е 221.805 денари и, како што кажав на самиот почеток, 1 милион денари изнесува вечерашната Џокер премија, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Драги Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Првиот број на Џокерот е бројот 5. Продолжуваме понатаму. Вториот број на Џокерот е бројот 5. Третиот број е бројот 8. Четвртиот број на Џокерот е бројот 1. Претпоследниот број е бројот 2. И последниот број е бројот 5. 558125. 558125. Доколку ни е подготвен извештајот, можеме веднаш да се информираме за добивките. Што ни донесоа броевите кои што ги извлековме пред малку? Како што можете да видите, со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 14.567 денари. Со три погодоци имаме 25 добивки со вредност од 1165 денари. Со два погодока имаме 267 добивки со вредност од 109 денари и со еден погодок имаме 2538 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за Џокер премија во износ од 1 милион денари. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5. Бидете во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време. Довидување.